Добар ден, почитувани. Стартува неновата Телма амбуланта, во која секој работен ден заедно учиме како да бидеме и останеме здрави и на кој начин да ги идентификуваме вистините од заблудите при решавањето на разните здравствени проблеми. По фокусот на денешната емисија ќе биде автоимуната болест лупус. На каков начин се манифестираат незините симптоми? Кои се причините што доведува до незина појава? Лесно ли се диагностицира? Како се лекува? За сето ова ќе проговориме во денешната емисија со професор доктор Александар Кушевски, специјалист интернист, субспецијалист ревматолог од Неуромедика. Добре ни дојдовте, професоре. Добро нашо. Поздрав и до гледачите. Лупусот е автоимуна болест која што може да се манифестира во поблаг облик, но и во тежок животозагрозувачки. Абсолютно. На самиот почеток од емисијата можете ли да разјасните што точно се случува со организмот кога се јавува оваа болест, зошто се вели дека е автоимуна? Автоимуни болести ги има преку 70 од разни области на медицината. Заедничко на сите е нарушениот имунитет. Кога е нормален имунитетот, организмот се брани против нешто туѓо, бактерии, вируси, хемикали и така натаму. Во овој случај организмот не се препознава и се напаѓа сам себе. И овој процес на аутоагресија е постојан, доживотен. Затоа и автоимуните болести се доживотни. Така. А вела дека лупусот се јавува многу почесто кај жените, да го погледнеме петиот лоб, кој што гласи, значи вистина или заблуда, ќе ни разјасни професорот. Лупусот кај жените се јавува 5 пати почесто отколку кај мажите, иако има некои податоци кои што вела дека е овој број на вистина многу поголем. Значи, што е точно, а што не? Лупусот е типично женска болест. Односно жени, мажи е 13 према 1 за жените. Причината за тоа се естрогените хормони кај жените кои имат голема влијание врз појавата на лупусот. Затоа и болеста е најчесто кај жените во репродуктивниот период, кога и хормонската активност е највисока. Додека кај жените во менопауза, односно жени-мажи е само 2 према 1 за жените. Така, што значи тоа? Дали машките хормони всушност влијат како супресија? Значи, да, така. Контраефект имат. Инако, поради овие причини и кај жените со лупус, контраиндицирани се контрацептивните средства што содржат естрогени. Да. А некој вела дека и генетскиот фактор тука игра некаква улога. Еве да го погледнеме првиот лоб. Мутираниот ген што ја предизвикува болеста, најчесто се наоѓа во X хромозомот. Е сега вела дека жените имаат 2 X хромозоми, да. Мажите имаат X и Y. Да. Има ли смисла, професоре, ова хипотеза, односно теорија, бидејќи сепак е пронајден мутиран ген поврзан со состојбата? Добро, ова е хипотеза, сигурни докази нема. Меѓутоа се знае дека генетската предиспозиција има значајна улога во појавата не само на лупусот, него и на сите други автоимуни болести. Така, доколку се утврди дека некој има предиспозиција за лупус, дали надворешните фактори, тригер факторите, може да придонесат за да се јави болеста? Што е со стресот или пак вирусите? Познато е дека стресот драстично го намалува имунитетот. Дали е тоа хронични стресови или голем акутен стрес, поради драстичниот пад на имунитетот, болеста која може би била во латентна состојба и може би никош не би се појавила, сегаш добива во својот интензитет и избива на површина. Скоро кај секоја пациентка со лупус, во анамнезата ќе дознам дека имала стресови. Така, некој голем стрес во животот. А така, вирусите? Дали некој вирусни заболувања, бактериски? И тие седниот инкриминиращите фактори. Тука се, значи, во глобала генетска предиспозиција, инфекции со вируси и бактерии, хормонално влијание, влијание на ултравиолетовите зраци од сонцето. Така. Од тие причини, во летниот период, кај 70% од жените со лупус има влошување на болеста. Така, и во вториот лоб можеме да го погледнеме. Сонцето е многу опасно за пациентите со лупус. Всушност, дали сонцето е тригер фактор за појава на болеста или пак за незино влошување? Откако се појавила? Едно и друго. Едно и друго. Ултравиолетовите зраци од сонцето вршат денатурација на ДНК во кожата и од тука се покренува цела низа имунолошки процеси што доведуваат до влошување на болест. Затоа кај жените со лупус
а 17% од нив се фотосензитивни, значи реагираат на сончевите зраци и нив им се порачува задолжително за време на летните периоди, а и кога е појако сонце, да користат заштитен фактор, најмалце број 50 и повисок. И тоа постојано. Секој излегување надвор треба да се мачкат на све што е откриено. Меѓутоа, ако се задржуваат подолго време надвор, тогаш ќе треба повторно да се намачкат, затоа што действуваат на овој фактор околу 2 сати. Дури во кола, кога се возат, треба да користат овој заштитен фактор, зашто гама, ултравиолетовите зраци продират и преку стаклото. Преку стаклото, така. А што е, професоре, со одредени лекови? Дали лековите може да предизвикаат одредена форма на лупус? Вела дека има над 400 лека кои што се на оваа листа. Теоретски секој лек може, инако се знае најчесто се неколку лекови. Тоа е метилдопа или алдомет таблети, изониазид таблета за лек за туберкулоза, прокаинамид, тоа е анестетик, потоа некои лекови за епилепсија. За покачен притисок? Има? Па, метилдопа, цела група е, да. Значи, а антибиотици како пеницилин? Тие не спаѓаат во таа група, инако според најновите сознанија и повеќе од лековите од биолошката терапија исто така може да доведа до појава на лупус. Тој вид на лупус е рекоиндуциран лупус, со сите симптоми, како и класичниот лупус, дури со антитела сите, тука има и други посебни антитела, антихистонски антитела, кои се позитивни кај овој тип на лупус. Разликата е во тоа што ако се прекине таа терапија, доаѓа до комплетно оздравување еднаш за секогаш. Значи, не треба да ја чувствуваат страв дека понатаму во животот може да се повтори оваа болест. Да им дадаме простор на гледачите да се вклучат во денешната емисија. 3076-677 е телефонскиот број на телевизија Телма. Гостин во студиото е почитуваниот професор доктор Александар Пушевски, специјалист интернист, субспецијалист, ревматолог од Неуромедика. Професоре, дали антителата се причина за појава на болест или пак се тие феномен кој што е предизвикан од болест? Тие се феномен предизвикан од самата болест. А кај лупусот имаме бројни автоантитела, како кај никоја друга автоимна болест. Значи, најразлични може да се... Најмногу, да. Има кои се строго специфични, има и други автоантитела кои се среќават и кај други автоимни болести. А кои се основните почетните симптоми за оваа болест? Дали е тоа покачената температура хронична? Вака, според зачестеност. Во 95 до 100 на 100, кога е болест активна, имаме брза заморливост и малаксаност. На второ место по зачестеност, негде до 95 на 100, се зглобните болки и отоци, артритисите. Артритисите многу често се првата манифестација на болеста. То се отоците на зглобовите. Да, и тоа може со години и при тоа се честа причина за погрешна диагноза, мислејќи дека се работи за друга ревматска болест, најчесто за ревматоиден артрит. Зашто симптомите се слични? Отоци и болки во малите зглобови на шаќите, симетрично пострано, како и во другите зглобови. Меѓутоа, за разлика од ревматоидниот артрит, каде што деформациите што настануваат со тек на времето се дефинитивни, кај лупусот овие деформации се репонибилни, значи може да се коригира самостојно. Например, ако имаме деформирани прсти на шака и се постави на тврда подлога, доаѓа до исправување на прстите. Што кај ревматоидниот артрит не е можна. Ова се вика феномен на Жаку, според автора што прв го пишал. На трето место по зачестено доаѓаат кожните промени, кај 18% од пациентките. Тие се најразлични, најчесто имаме црвенило на кожата, особено на изложените делови на кожата на сонце. Така, еве може го погледнеме тука третиот телоп. Лицата со лупус имаат црвенило на кожата во форма на пеперутка. Да, тоа е карактеристичен симптом. На лицето се јавуваат? Кој ги зафаќа образите и носот. И тоа е тој изглед на пеперутка или батерфлай. Овој симптом се јавува при првото изложување на сонце, а често може да биде единствен симптом на болеста со месеци па и години пред да се појават други симптоми. Така.
така. Имаме гледачна линија да го вклучиме, да му дадеме предност, а потоа ќе поразговараме уште малку за симптомите поврзани со оваа болест. Добар ден. Добар ден. Повелете. Сакам да прашам дали лупусот е наследен. Така. Ви благодарам за прашањето. Доколку се јави во семејството кај некој од членовите, дали може го наследа децата? Наследност во прав смисол на зборот нема, меѓутоа постои поголема склоност. Например, познам неколку фамилии, кај што, например, мајката има лупус, ќерката има ревматоиден артрит, внука од сестра има лупус, значи има повеќе такви примери, значи поголема е склоност, али директна наследност нема. Многу е битно влијание на други фактори. Фактори од средината, инфекции, стресови, значи треба и други фактори за да евентуално болеста се манифестира и кај друг член на семејството. Професоре, споменавте и температурата како еден од симптомите. Дали таа перзистира, обстојува долго време? Дали е тоа висока температура која што не може да се симне на никаков начин со антипиретици? Како изгледа оваа температура? Дали е специфична кај пациентите со лупус? Кај лупусот многу често имаме зголемена телесна температура, може да достигне до 39-40. Причините за тоа се или активноста на самата болест, или во прашање некоја инфекција. А инфекциите кај лупусот се многу чести, особено респираторните и уринарните инфекции. Ако кај пациентка со лупус имаме пролонгирана фебрилна состојба која трае со недели, со голема веројатност може да збориме дека се работи за лупус на мозокот. Значи, кога се зафатени некои внатрешни органи. Да, структурите. Од другите симптоми, да ги спомнам... Му има ли главоболки? Кога е зафатен централниот нервен систем, зависи, значи, кој орган е зафатен. Може да се каже дека нема типични симптоми. Од симптоматологијата. Од другите симптоми, да спомнам алопеција или косопат. Секогаш која е болест активна, кај едно 40% од пациентките доаѓа до губиток на косата. Тој губиток на коса може да е траен или времен, зависно од тоа за кој тип на алопеција се работи. Кај времени со навлегување на болеста во ремисија доаѓа до обновување на косата. Исто така, кога е болеста многу активна, имаме честа појава на афти во устата. Ако биеме податок за една жена дека во тек на годината повеќе пати има афти, тоа е суспектен наод дека болеста е постојано активна. А дали овие симптоми се јавуваат од ненадеж или пак постепено со текот на времето? Температурите се нагло, исто како и кожните промени. Овие другите се постепено, например, косопат, афти, такви работи. И тука имаме уште честа појава и васкулит на кожата. Васкулит значи воспаление на крвните садови. Зависно од кои крвни садови се зафатени и таков тип на васкулит имаме. Многу често имаме така наречен периумвален васкулит, однос една црвена линија околу коренот на ноктот. Втор тип на васкулит е либедо ретикуларис. Тоа е прошарана кожа, како географска карта, најчесто на нозете, меѓутоа може и на другите делови на телото. И третиот тип на васкулит е леукоцитокластичен васкулит, кога одедно се појавува дифузни макулопапулозен исип на најчесто на нозете, кој трае со месеци, пропратено со болки, често и со трпнење во стопалата. А за здравувањето на овој тип на васкулит оди многу бавно и остава дефинитивно кафјави дамки кои се са до животно. А што се однесува до симптомиот од внатрешните органи, тие се најразлични. Кај респираторниот систем најчесто имаме плеврит. Овој плеврит најчесто количински е мал, изливот е мал и поминува асимптоматски. Многу е ретко изливот да е голем, па да се налага потреба од плеврална функција, евакуација на течност. Најсериозна компликација на белите дробови е акутниот пневмонит. Се манифестира со високи температури, болки во градите, диспнеа или отежено дишење, кашлење со искашлување. Смртноста као овој тип на пневмонит е многу висока. 50% од пациентите со ова умират, а тие што преживуваат останува со трајна последица. Белодробна слабост. Од промените на срцето убедливо најчесто е перикардитисот. Но и тука изливот на течност во перикардот е мал,
и не прави никакви симптоми. А ако се направи ехо на срце, кај секој втор пациент со лупус, ќе се детектира дека има излив во перикардот. Миокардитисот, односно воспалението на срцевиот мускул, се манифестира со тахикардија, нарушување во срцевиот ритм и ретко со нагло зголемување на волуменот на самиот миокард. Ако кај пациентка со лупус, а нема инфекција, имаме пролонгирана тахикардија, тоа е индиректен знак за постојање на миокардит. Често имаме зголемени димензии на црниот дроб, слезенките и на лимфните шлезди. Ако е тоа случај, тогаш кај лекарите буди сомнение за можна хемостатска малигна болест. Пошто кај тие болести имаме зголемување на црниот дроб, слезенка и лимфни шлезди зголемени. Меѓутоа, ако се направи биопсија на лимфна шлезда, хистолошките се докажат дека се работи за обичен реактивен артрит, а не за малигна хематолошка болест. Така. Најсериозни компликации кај лупусот се на централниот нервен систем и на бубрезите. На централниот нервен систем се предизвикани од така наречен церебрален васкулит, односно воспаление на крвните садови во мозокот. Симптомите во централниот нервен систем ги делиме на функционални органски. Функционални се анксиозност, депресија, хипоманија, интензивни главоболки, вртоглавици до најтешкиот, тоа е акутна психоза, лудило, кога вакви пациенти се хоспитализираат на психијатрија. Органските промени се воспаление на нервите, мононеврит или полиневрит, парализа на некој екстремитет, менингоенцефалит, мозочен удар и најтешкото мозочна кома. Бубрежните промени, или се нарекува лупус нефритисот, се јавува кај 30 до 50% од сите пациентки со лупус во одреден период од трајањето на болеста. А пошто е болеста доживотна, значи порано или покасно кај доста пациентки се јави. Лупус нефритисот, кај секој пациентка со лупус, ако се направи биопсија на бубрег и добиениот материјал се анализира со електронска микроскопија или со метода на имунофлуоресценција, практично кај секој пациентка ќе се најдат промени во бубрезите карактеристични за лупус. Оно што е лошо кај лупус нефритисот, што не дава никакви симптоми со години, а болеста си прогредира и веќе, ако не се прават чести контроли, кога ќе дојде вако пациент, гледаме дека функцијата на бубрезите комплетно е драстично оштетена. Нефролозите, промените на бубрезите според клиничкиот и хистолошкиот навод ги делат на 6 класи. Со тоа што класата 1, 2 и 3 се со добра прогноза под соодветна терапија, а класите 4, 5 и 6 се со лоша прогноза и во тек на годините доведуваат до хронична бубрежна слабост и до потреба од хемодијализа и од трансплантација на бубрег. Тоа значи ка пациентите со лупус, покрај тоа што треба да одат редовно кај ревматолог, исто така треба да ги следат и специјалисти од разни области во зависност од органот кој што е зафатен со болеста. Глобално тие се лекува сите на ревматолог, ако има нешто тоа, тогаш се препраќаат. И уште да спомнам за трансплантацијата на бубрег. 10% од пациентите со трансплантиран бубрег добиваат лупус и на новиот бубрег. Значи, новиот орган може да биде зафатен со истата болест. Значи, напаѓа све што може. Така, ова зборува за сериозноста на самата болест. Вие спомнавте системската, онаа болест која што всушност е живото загрозувачка. Да. И сега, дали кај колку пациенти кои што имат поблак облик на болеста, кожен облик, ќе преминат во она што е потешка фаза. Еве да погледнеме една вистина или заблуда, професоре, да ја разјасните дали е точна. Се проценува дека околу 30% од заболените ќе имаат потежок облик на лупус, при што болеста ќе зафати некој орган. Дали навистина само 30% од пациентите со лупус ќе развијат системски проблем? Добро, тоа нема прецизни бројки за тоа. Правило е, обично искуството каже, ако болеста во почетокот почна со минорни симптоми, минорни се зглобни манифестации и кожни промени, и по правило има добра прогноза. Ако во самиот старт, например, имаме наод во урина што збори за лезија на бубрезите, тие веќе имаат од стартот лоша прогноза.
А може ли да се процени кој орган би бил зафатен од болест? Не, не, не. Не, значи не постои нема таков правило тука. Секој ше можно изненадување. Нема правило. А има ли некои лекови како превенција за тоа да не се случи? А као за ниједна автоимуна болест не постои. Она што е најтешко, да се превенира стресовите, меѓутоа тоа е невозможно, апсолутно невозможно. Вела дека е исклучително тешко да се диагностицира лупусот. Дали е тоа вистина? И на што се должи еве? И да и не. Тој момент на ако сложеност. Има, ако се помисли на него, треба евентуално, ако има нешто што сугерира можен лупус, треба се направат на прво место имунолошките анализи, тестови. Ако се некој од нив позитивни, тоа веќе зборува со доста веројатност дека ќе се развие или е веќе лупус. Така се бараат антитела или обична крвна слика во која што се намалени леукоцити, тромбоцити или еритроцити може да насочи? Кога крвната слика, кога е болест активна, 70% од пациентките имат анемија. И тоа значи хипохромна, недостаток на железо, причините се различни. Исто така, кај 65%, кога е болеста високо активна, бројот на леукоцитите е под 3000. Што многу ниско. Ниско и затоа и нема и одбрана соодветна. А бројот на тромбоцитите, тромбоцитопенија, исто така може да биде намален од две причини. Едната е поради постоење на антиретротромбоцитни антитела, што ги разградува тромбоцитите. И второто, поради постоење на антифосфолипиден синдром, за кој ќе збориме, кој ќе зборуваме и за бременоста. Овој антифосфолипиден синдром се манифестира со тромбози, артериски или венски, и со тромбоцитопенија. Така. Имунолошките тестови се најбитни кај лупусот. Ги има повеќе, како кај ниједна друга системска автоимуна болест. А во кој случај се сугерира биопсија од органот кој што е зафатен со болеста? Веќе споменавте дека кај некогаш кај лимфните жлезди се прави биопсија. Рековме таму, наодот не е карактеристичен. Не е карактеристичен, но дали се прави на некој орган? Карактеристичен е на бубрезите. Само на бубрезите? Да, само на бубрезите. Значи тоа не е златен стандард за утврдување, за утврдување на болест? Само на бубрезите. Ја споменавте бременост. Дали жените кои што имаат лупус можат да износат една нормална бременост? Лака, жените со лупус се фертилни, значи може да забременат. Бременоста кај лупусот гинеколозите ја сметна со бремена со висок ризик од повеќе причини. Трета работа, бременоста кај пациентки со лупус мора да биде планирана. Не може вака спонтано. Што ќе се случи доколку ете не третирана болеста спонтано за бремени жената? Па сме имале доста такви случаи. Спонтан абортус е завршиот по правило лошо. Дали е спонтан абортус, дали е мртво плод, дали лошо завршува. Значи услов е да се дозволи бременост кај жена со лупус е прво болеста да биде најмалку 6 месеци во клиничка имунолошка ремисија. Второ, жената да нема покачен крвен притисок. И трето, во урината да нема протеини повеќе од пола грам за 24 сати. Ако се тие услови исполнети, дозволено е забременување кај жената. Со тоа што, поради можните компликации во тек на бременоста, се препорачуваат чести контроли за време на бременост. Не само од гинеколог, туку и од ревматолог и од трансфузиолог. Од ревматолог, затоа што е можно влошување на болеста за целиот тек на бременост, па и по породувањето. А од трансфузиолог, затоа што во бременост може да се појави секундарен антифосфолипиден синдром, предизвикан од специфични автоантитела, тоа се антикардиолипински антитела, има и други. Овие антитела го зголемуваат ризикот од појава на тромбози, што е голем ризик и за плодот и за бремената жена. Така. За плодот веќе спомна се спонтан абортус или мртов плод, а за бремената жена една многу сериозна компликација тоа е прееклампсија. Така. Затоа се ако трансфузиологот утврди дека се присутни овие антикардиолипински антитела, ако е нарушена хемостазата, ако има високи вредности на дедимери, се препишува кај овие пациентки за цело време на бременост да земат ниско фракциониран хепарин, познат кај нас како фраксипарин или како клексан ампули.
и тие треба се земат цела бременост. Дури и ако породувањето е со царски рез, и после тоа треба да ги примат додека не заздрави комплетно раната. На овој начин, во најголем број случаи, се успева бременоста успешно се доведе до крај и да се добие здраво бебе и мајка во добра кондиција. Ке проговорим уште малку за бременоста по вклучувањето на гледачот, кој очекува да постави прашање во денешната Телма амбуланта. Добар ден! Добар ден! Повелете! Поздрав до доктору и до вас! Ви благодарам! Така, имам едно прашање да поставам на доктору. Јас сум со реума, започнувам право од остеопороза, атеросклероза, спондилоза, ревматски артритис, дискохернија, лумбалгијалгија, гонатроза, со правена операција на левото колено, спајно протеза, 2014, и на крајот го добив цистички лупус. Сега имам проблем со другото колено, докторе, треба да се правам операција. 2015 без на операција. Одбиена сум за тоа што имам цистички лупус, пошто на првата операција, 2014, кога бе правен операција, имам добиено васкуларна тромбоемболија. И сега не смеат да се напатат да ме прават операција за другото колено. Имат прогноза направено, дека уште можела да останам на стол со правењето на операција и сум одбиена. А јас више не можам да одам со помагало, со одалка. Така. И што понатаму? Така. Вие сега барате консултација за овој проблем. Ви благодарам за вклучувањето во програма. Многу често пациентите со лупус, кога треба да направат некоја хирушка интервенција, се одбиваат. Дека постои голем ризик и не ги оперират. Страф. Повеќето лекари хоќе чуе дека се работи за лупус, дури за банални интервенции. Меѓутоа, ако е болеста во ремисија, нема никаква контраиндикација за било која интервенција. Значи, доколку е во ремисија, слободно може да се направи... Или често ме прашува за антибиотици вамо таму. Слободно може да ги зема, ако не се алергични. Нема контраиндикација. Овој случај е доста комплициран, пошто има многу состојби кои се коморбидни состојби. Сега, дали може операција, тоа мора да се процени ревматологот што го води пациентот и ортопедот што треба да го оперира. Вака, не може да се даде дефинитивно мислење. Најдобро да се видите на еден преглед за да се процени состојбата. Ајде сега да проговориме околу бременоста, лековите кои што се примаат за да се држи под контрола лупусот. Можат ли понекогаш да влијат штетно на самиот плод? Вака, ние, ревматолозите, знаеме кои се безбедни лекови, кои не се, и затоа само безбедните лекови ги препорачуваме во бременост. Најбезбеден лек во бременост е плакенилот и резохинот. Тоа се антималарици, меѓутоа имат многу добар ефект на кожните промени кај лупусот, па кај ревматоиден артрит. Плакенилот не продира преку плацентата, значи не може да го оштети плодот. Втора работа е што плакенилот има и многу други позитивни ефекти. Тоа спречува влошување на самата болест, го намалува ризикот од тромбози, го намалува ризикот од гестацијски диабет, го намалува ризикот од покачен крвен притисок. Така да безбедно може да се зема за цело време на бременост. Од кортикостероидите некои смеат да се земат, некои не. Оние што поминуваат преку плацентата не смеат да се земат. Тоа е, например, дексаметазонот и бетамезонот. А таблетите преднизолон и преднизон, кај нас познати како декортин, слободно може да се користат, затоа што тие не поминуваат преку плацентата. Кортикостероидите се дават ако има потреба, иначе најчесто доволен плакенилот. Во тие случаи се настојува дозата на кортикостероиди да биде што помала. Така. Трет лек што може да се дава ако има зглобни тегоби, слободно може да користат нестероидни антиревматици во првите 6 месеци. Дали е тоа брофен, диклофенак или друго. Додека во последните 3 месеци никако не сме да користат нестероидни антиревматици, затоа што постои ризик да се стекне една аномалија на срцето кај бебето. Професоре, тука една пауза ќе направиме со реклами, а веднаш потоа се враќаме на содржината на денешната Телма амбуланта.
Продолжуваме со денешната тема амбуланта, зборуваме за автоимуната болест лупусот, за симптомите, причините за незината појава, начинот на диагностицирање и секако за лекувањето. Гостин во студиото е почитуваниот професор доктор Александар Пушевски, специјалист интернист, субспециалист, ревматолог од Неуромедика. Професоре, пред малку зборувавме за лупусот и бременоста. Да. Ги споменавте лековите кои што можат да се применуваат за да се износи една здрава бременост. А како бременоста најчесто завршува? Дали со спонтано породување или пак со царски рез? Па по правило, како и секоја друга бременост, гинекологот е тој што треба да направи процена на кој начин ќе се породи жената. Меѓутоа, приметувам дека посигурни се некој со царски рез. Иако нема причини, ја слушав еднаш почитуваната професора Дамова, она баш вика што повеќе со природно нека биде. Така. Да. А во однос на бебето, постои ли можност тоа да го добие лупусот од мајката преку антителата кои што всушност се присутни во незиното тело? Да, тоа е така, вика конгенитален лупус, кој се манифестира најчесто на кожата. И тоа трае 5-6 месеци и после спонтано исчезнува. Не е дефинитивно. Значи, кај новороденчето може да биде присутна болеста, да. Се повлекува за 6 месеци, може ли некогаш да се повтори? Па сега нема такви примери опишани. Обично не. Така. Ајде да проговориме за начините за лекување. Дали кај кожните промени, најчесто се препорачува да се земе само некој кортикостероиден крем и препораката е да не се изложуваат пациентите на сонце. Дали се започува со некои такви едноставни препораки? Сеја вака, терапијата зависи од клиничките симптоми. Ако, например, има само зглобни болки, отоци се дава само нестероидни антиревматици. Ако со нив не се постигне ефект, се додават и мали дози на кортикостероиди. Кожните промени се третират најдобро со плакенил или резохин. Тоа се таблети за што зборевме. Препаратите масти или гелови со кортикостероиди се дават кога имаме многу изразени кожни промени, но тие не смеат долго да се употребуваат. Барем до недела дена, затоа што подолгата употреба прави контраефекти на кожата, ствара атрофии и такви натаму. Така. А дали се применуваат биолошки терапии и што се тоа биолошки терапии? Еве да појасните. Биолошка терапија е еден современ тип на терапија која е добиена со биолошен инженеринг и кој делува директно на причинителите на воспалителниот процес. Се дава кај низа ревмаски и други и во други области, во гастро, кожно и да не збориме таму. Тие се во состојба и најтешките случаи да ги доведат во ремисија. Но, како и за секој лек, треба да има индикации и контраиндикации, зашто и тие има добри и лоши страни. Значи, дали се тие прв избор, не се прв избор? Не, не, не. Тие се кај таму, кај што друго не делува. А вториот проблем е што се скапи. Така да приватно ретко кој може да се дозволи да ги користи, најефтиниот негде 6-7 милијади евра годишно, а има и до 20 милијади евра. Так. Така да тие може се користат практично само преку фондот. Кај ни има, кај нас неколку таа група што се дават кај пациенти, околу 200 и не знам колку пациенти ја користат таа терапија. Биолошка терапија и на други клиники се користи, особено на хематологија, кај лимфомите, да. Па и во гастроентерологија, кај колитисите, улцерозниот колит, така на таму. Имаме гледач професоре, да го вклучиме во програма. Добар ден. Добар ден. Повелете. Јас сум пациентка од 91 година. Така. Висен молан. Имам како трња ми цело тело, ми ногите, а главата ми е како жар да ми натре мозокот, не е натре целото, него мозокот ми како да ми врие. А така, ви имате диагностицирана... Дали... Имате вие диагностицирана болест лупус или не? Па видите, јас сум била на... овај компјутер ми рекоа дека немам тубус. Така.
А за друго не можам да идам по сите лекари, јас сум ептен држана за кревет. Така. А ви то... што би можело да биде, тоа ви интересира, професор, вака по телефон, дали би можело да не се даде? Не може, тоа се симптоми што може да се јават. Многу општи, така? Кај маса болести, особено на таа возраст, така да тоа облавно е во домена невролог. Така, да се јави, да се јави пациентката кај невролог. Прекинувме за терапијата. За терапијата стигнавме до биолошката терапија, каде се применува. Да, и кога е неопходна, веќе споменавте, што уште се може да се примени како терапија покрај ова? Па класично, она што користи се кортикостероидите. Спомнавме веќе кај зглобните манифестации се дават во мали дози. Ако имаме зафаќање на некој од внатрешните органи, тогаш дозите на кортикостероидите се многу високи. Така, значи тогаш е потребна агресивна терапија доколку се зафатени мозокот, срцето, бубрезите или пак белите дробови. На пример, се почнува со 1 мг на килограм телесна тежина и се остануе на таа доза се додека не настане подобрување на состојбата. И после како болеста се подобро и дозите се намалуваат постепено, така да кога ќе дојде пациентката во ремисија, тогаш се останува обично на мали дози кортикостероиди. Што значи точно тоа е ремисија? Дали се тогаш сосема повлечени антителата? Има ли присуство? Антитела некои може да останат, меѓутоа нема клиничка активност. Да. Така, како се чувствуваат пациентите во тој период? Па, као здрав човек. Тешко ли е да се одржува ремисијата? Споменавте дека е потребно да се индивидуално користат лекови. Кај тие што се дисциплинирани, што земат редовно терапија, што прават редовни контроли, ремисиите може со години да траат, а може и доживотно. Ама треба да земат терапија и контроли да прават. Значи, споменавте пак... дека терапијата се дава извесен период, а потоа може по помали дози, а дали може сосема да се прекине доколку пациентот се чувствува добар, не се повториле се симптомите со години? Добар, ако сите наоди се во ред, може кортикостероидите да се прекине, да се остане само на плакенил или резохин. Додека кај компликациите од страна на бубрезите и централниот нервен систем, 8 високи дози на кортикостероиди се дават и цитостатици. 30 цитостатици што најчесто се дават. Тоа е азатиоприм, познат кај нас како имуран, циклофосфамид или ендоксан, и третиот е мофетилмикофенолат или познат кај нас како целцепт. Од сите овие најдобар ефект врз бубрезите има циклофосфамидот, кој е најдобро да се дава во инфузи, има одредени шеми, и на тој начин се успева во добар број случаи да се намали на минимум оштетувањето, лезиите на бубрезите. Имаме гледачна линија. Ајде да му дадеме предност. Добар ден. Добар ден. Повелете. Вика Сонја. Јас имам системски лупус од 2003. Се лечам на реуматологија. Така. И сакам да упрашам докторот, пошто мене ми е кожно. Се ми е кожно и косата ми паѓа и лицето ми е целото флеки и по телото имам. Така? И сега па, сакам да го прашам нешто дали може да се помогне за барем тие од лицето да ми се да се исчистат, да се отстранат. Да. Така. Да. Ви благодарам за вклучувањето во програма. Што е со естетскиот момент? Се вака, има два типа на каде кожните промени се многу поизразени. Едно од тие дискоиден лупус, кај што имаме наросли кажено бубулици или папули на лицето, кои покасно може да личат и на промени кај псоријаза. Ова се состојба доста деликатна за лекување. Лекувањето е во домен на дерматолог. И вториот уште потежок тип е длабок подкожен лупус, каде промените се доста длабоки за среќа не на лицето и кои што при заздравување остават длабоки и лузни. Иначе, лекувањето на кожните промени, ако се многу изразени, тоа е во домен на дерматолог. Секако и тука има своје место и практично редовно се зема плакенилот или резохинот, кои што делуваат многу добро на ова. Предпоставам дека овде тој дискоиден лупус. Колку често се препорачуваат контроли кај пациентите со системски лупус? Па зависи од состојбата. Ако е болест активно, треба
barem na 2 meseca. Ako je bolesta u remisija i ako nema nikakvi pacijenti, najmanje se na 3-4 meseci godišnje da pravat kontroli kaj svoj reumatolog, zato što bolesta je podmukla i sekoš može da iznenadi. A ako se pravat kontroli, može pravovremeno da se otkrije početnite simptomi i da se djeluje za da se stopira nivnata progresija ponatamo. Loše je koga se čustuva dobro i su godine ne ide. Imali ja nekoliko slučaj lično, jedna poterapija biše sosema dobra i 20 godine ne dovađala. I koja dođa, posle 20 godine, što da vidim, bubrezite, katastrofa. Zašto ne dovađate? Nema v bolki. Pa bolki te te lupusot se vo tret plan. Tak. I što odmah je pratim, kada je Liza za žal egzitira, umrla. Tak. Znači, mora na sveko 3-4 mjesta kontroli da pravat. Profesor Štiden gledač imame vo programa, što ke go vključime. Dobar den. Dobar den. Повелете. Во програма сте? Да, во програма сте. Ве слушаме. Повелете. Поздрав до докторот и до вас. Благодар. Ме интересира. Мојот син има системски лупус од 2010. Така. Во моментов е како во ремисија и пие кортико декортин од 10 милиграми веќе на назад не знам колку време, со години. Ме интересира во врска со плодноста, со бременоста за евентуалната нели партнерка, дали може да се прекине еден известен период или каква е процедурата и кој е, кои се последиците. Мислам знам дека кортикото нели има. Така, сега се прашувате дали може се прекине заради бременост. Да, дали може, да, за евентуално да планирана бременост, дали може да се прекине. Така, ви благодарам за прашањето. Прво, кортикостероидите не се контраиндикација за бременост, дури тие и се дават за бременост, така да нема причина ако ради тоа ни прекине. А дали треба се смали дозали да се прекине, сепак треба да реши ревматологот што води случајот. Уште еден гледач ќе вклучиме. Добар ден. Дали се слушаме? Да. Во програма сте, повелете. Добро, пала. Кој е вашето прашање? Добар ден. Јас само ќе ве замолам да го намалите тонот од телевизорот за да можеме нормално да комуницираме. Да. Ете, така, слушајте не во слушалка. Да. Повелете. Добар ден. Добар ден. Ве поздравувам прво вас, родителката и докторот. Благодарам. И едно прашање со лупусот. Ќерка ми е со лупус и лупусот е на крв. Да прашам докторот дали може да се извади ова све или на контрола е само. Што да се извади, се извинувам? Лупусот се извадили или не, така цел живот. Така, ви благодарам за вклучувањето. Так, лупусот е, како и сите автоимуни болести, доживотна. Нема начин едно за секош да се прекине. Со терапија може да се болеста доведе до смирување, ремисија, али да се излечи едно за секош не. Професоре, дали кај пациентите со лупус се препорачува одреден тип на исхрана? Дали треба да ги сменат животните навик? Бидејќи може да се најде на интернет на бројни препораки во однос на исхраната, да се внесуваат повеќе овошје, зеленчук, пред се, домати и слично. Нема посебен режим на исхрана. Она што важи за сите, тоа е разновидна храна во мерени количини со доста овошје и зеленчук, да се избегнува храна со заситени масни киселини, брза храна. Иначе, ако не ја летиш на некоја храна, нема причина да не ја зема. Пропуштив да кажам, витаминот D3 така, тоа беше моето следно прашање. Да, со оглед на тоа дека има влијање кај автоимуните состојби, во колкава доза треба се прима, дали предходно треба да се направат испитување на нивото на витаминот D3 во крвта и слично. Сите пациенти со лупус треба редовно да земат витамин D3 без разлика на нивото во крвта. Тоа што се испитува не е витамин D, тоа е предходник, прокрузер на витамин D. Од него не се искористува целиот за синтеза на витамин D3, дел се елиминира.
Значи, пациентки со лупус, посебно што не смеат да се изложуваат на сонце, постојано морат да земат витамин D3. Денеска се препоручува знатно повисоки дози, например, ако е вилантол, 6 па и до 7 капки дневно, ако се таблети 4000 единици дневно, постојано, нема лето зима. Денеска витамин D се смета не само за витамин, туку и за хормон, кој има значено влијание врз имуниот одговор. Еднакво на тоа што го имат кортикостероидите и сексуалните хормони. Значи, е многу битен за имунитетот. А што е со пребиотиците? Некои ги препорачуваат кај овие пациенти, исто така за да се зајакне имунитетот? Дали нема на тоа начин влијање? Вештачки да се зајакне имунитетот. Имунитетот се зајакнува со редовна исхрана и колку што е помалце стресови. Иначе, со медикаменти не може имунитет да се подобри. А што е со физичката активност? Се препорачува ли изголемена физичка активност кај лицата со лупус? Кога во ремисија нема ограничување. Така, кога е во ремисија нема ограничување. Кога е активна, како и секоја болест, кога е активна, треба мирување, штедење. А кога е во ремисија нема ограничување. И какви се најчесто прогнозите во однос на преживувањето со оваа болест? Има најразлични статистики што говори вашето долгогодишно искуство. Повеќето статистики се одамна правени. Според најновите статистики, најголем број, особено тие со минорни манифестации на зглобови, на кожа, така, живеат како и секој друг. Што би рекле народски, колку му е пишано. Так. Друг е проблема со тие кои ше има манифестација од внатрешните органи, таму е веќе сосема друго прашање. Ги споменавте внатрешните органи, кога има потреба, значи овие пациенти може да бидат кандидати за трансплантација на орган? Да. Додека кога се во ремисија може да се направи значи зафатот. Па само и во ремисија се прави тоа. Да. Така. Да. Професор, ви благодарам за вашето денешно гостување во Телма амбуланта. Се надевам дека ќе бидете наш гостин повторно. Почитувани, ова беше се во денешната емисија. Гостин во студиото ни беше професор доктор Александар Кушевски, специјалист интернист, субспецијалист ревматолог од Неуромедика. Ви благодарам за вниманието. До гледање.